Од утре започнува вакцинирањето со вакцината AstraZeneca на 20.000 пријавени граѓани кои се над 75 годишна возраст. Граѓаните преку своите матични лекари ќе бидат контактирани на кој пункт ќе бидат вакцинирани. Министерот за здравство Венко Филипче уверува дека ќе се обезбедат доволно количини од AstraZeneca за втората доза по 3 месеци од примањето на првата. Дел од стромичани веќе се имаат пријавено на веб страницата vakcinacija.mk и го чекаат својот ред за вакцинирање. Дотре започнува масовната имунизација. Дали вие би се вакцинирале? Да, би се вакцинирал. Имам се јавено на... Си имате пријавено на страницата? Да, на страницата на вакцинација. Меѓутоа сега нема фајке. Имам 68 години, а иначе сум и позагрозените. Имав инфаркт, стентови имам. Меѓутоа добар сум. Со која вакцина би се вакцинирале? Това нема врска. Чинам оти било кој ќе не понудат и јас верувам на здравството и така. Да, ама не знам как да се пријавам, дали преку матичен треба, не знам. Значи имате веб страница која што може да се вакцинира? Не сум толку, треба па некои од помладите што разбират па да ни објаснат, треба да се консултираме со нив за това, иначе сакам обавезно. Да, пријавен сум за вакцинација и се надејам дека поскоро нели ќе дојдеме ние наред. Па не би кажала ништо, не знам ништо, не се замарам со това. Как за сите, така и за мене. Не, јас не сакам да се вакцинирам. 4000 вакцини AstraZeneca ќе бидат издвоени за вработени во критична државна инфраструктура, кои ќе можат од почетокот на следната недела да се вакцинираат, согласно одлуката на Националната техничка група за имунизација. Во оваа група се опфатени вработени во МВР, кои се наизложени на ризик, вработени во АРМ, новинари вработени во медиуми, вработени во обвинителството и судови. Град Скопје, возачите на автобуси, пожарникарите, вработените воспитувачки во градинките и вработените на патарините. На тој начин ќе се заштитат граѓаните кои имаат најмногу контакти и се во голем ризик. Утре започнува вакцинацијата на граѓаните над 75 години. Сите останати групи согласно степенот на ризик ќе бидат вакцинирани во следните фази, напиша на својот Facebook профил министерот за здравство Венко Филипче.